Kuina TV Kuina. Mančićeva prva liga. Ne, moraš da go probaš, ovo je čudo. Ali ovako i samo što go gledam... Taka, taka ti gleda. Evo gledaj se kako se servira. Inspirira. Ovde se ovije testenini koje što gi napravim jas. Ovo se juvki. Ja sam... Ti si iznenađen, iznenađen. Prijatno iznenaden. Ovaka. Tamam. Dobro je. Ali znam se, vidi, ti treba energija za muziče, tako li je? E, svega, ovako odime. Odbavati mu stajme. Znaš što mi fali ušte? Kaži. Grupa sesija. Ušte grupa sesija mi fali. Ali ti je dva dena sedat ovde, ne znaš da prava čekat muzika. Ovo je sos, priliv, znači. I na jubavoto, koje što će dojde od ozgora ovako. Ова треба да имаме тука апарати веднаш да се фотографира, да ти кажем. Што те јас дека понесав мојата? Зашто, види, и овие злите јазици што веа, што вика не е добро ова, какво е, на крај мора да попуштат и да речат на вистина е добро. Да резимираме, значи да кажеме што има овде се. Сеја имаме, ние, ова... Што за гледачите, не ли? За гледачите. Да има представа. Имаме што мевца, што се, значи тоа се шнисли што се рецкани на... И подпржени малку, ама не многу. Не многу, да видат свежи. Потоа направивме еден убав прилив со пиперка и патлиџан. Додадовме малку и павлака, лукче и павлака. Ништо повеќе. И на крај едни макарони кои што ги сварив јас за тоа време, за да имаме повеќе време си разговараме. Дали е важно кои се макарони или не е важно? Не е важно ништо. Ево, јас ја вака ќе ти ставам малку зелено од озгора. И мораш прво да пробаш, па после да назрае. Овој игра. Група сесија, тоа е што ти кажувам. Ова е група сесија. Тоа се тие што ти кажувам. Значи, они се тие што го лама цело време. Каде ли си ти? Група сесија. Јава да ги... Дај ше. Су кого си? Ja no morija,
znaješ da veli, streši me. Bajca mladi, ne se se dobre. Bajca mladi, ne se se dobre. Bravo, sesija. Bravo, Kumanovci. Sesija će mi biti da tu tre gosti. I da ti biti. Ej, tetki, strini, babi i vujni, što za denes po vašite kujni? Nije, imame fantazije bujna, sobe ti recepti za vaša te kujna. Ova ne se raskažula, zato gledaj! Kujne